Неколку контейнери во Штип наполнети со градажен отпад, санитари и дел од мебел и шут, уштеднаш ја покажаа несовесноста и неодговорноста на поединци, кога во прашање е јавниот имот. Нокните патроли на вработените во ИСЕ регистрирале за препастувачка содржина фрлена во и до контейнерите во населбата 8 ноември. Синиќе при контрола на трета смена на комунална хигиена како работи, утврдивме дека еве во 8 ноември на овие три контейнера беа полнети со шут, а исто така гледате дека има и габаритен отпад. Када? Несовесноста на поединци ја плаќаме сите зашто контейнерите не се наменети за ваков отпад и не можат да го издржат. Градежен шут го оштетува контейнерите. Еден контейнер е на 250 евра, а ние имаме над 400 контейнери во градот. Значи, со кабастиот отпад и градежен шут ние ги оштетуваме контейнерите и тоа е голема штета за нас, бидејќи контейнерите се скапи. Доколку шутот навреме не се забележи, доаѓа до оштетување и на камионите кои може да чинат до 150.000 евра. Видите, еден камион, знаат и самите граѓани, бидејќи нашите камиони внатре имат преси за набивање на ѓубрето. Значи, ако се стави градежен шут, тоа се тие бетонски блокови, железо, доаѓа до кршење на пресите внатре во камиони. Од овие причини, од ИСЕР по кој знае кој пат апелираат на совесност и одговорност од сите. Доколку сакаме почист град, не само ние како комунално предпријатие, комунална хигиена, туку и граѓаните како најголем чинител, бидејќи се најбројни, а исто тука мора да поработат малку и полицијата, како и комуналните инспектори, за да сите на свој начин дадат допринос да имаме почисти и поубав град. Инаку за фрлање на градажен материјал, шут и друг вид отпад е наменета градската депонија, но за да избегнат дополнителни трошоци за транспорт, голем број граѓани се одлучуваат на неодговорност.